Заевизмот не е само Силјановска тргна со барање за самослик, селфи фотографија за сите оние кои ќе ѝ дадат подпис за кандидатура. Филип Петровски тврди дека се бори со обструкција во неколку градови. Амди Бајрам има солидна поддршка во канцелариите на Дик во Чаир, под кои се наоѓа неговата родна Шутка. Во игра се уште двајца помалку познати кандидати. Сите петмина ќе се обидат во наредните 15 дена да соберат по 10.000 подписи од граѓани за да ја обезбедат кандидатурата за нов председател на државата. Во поголемите градови ни се државата каде што има прилив на повеќе луѓе кои што сакаат да го дадат својот подпис, меѓутоа тоа е нормална ситуација. Се прави нормален ред и се почитува редот и дисциплината во подрачните деленија. Пребројувањето почна. Најсериозно го свати кандидатката избрана на Конгресот на ВМРО-ДПМН. Гордана Силјановска-Давкова ги повика симпатизерите, поставањето подпис за неа, да се сликаат и да ја стават фотографијата на социјалните мрежи како охрабрување за сите останати. Партискиот лидер беше меѓу првите кои се само сликаше по повикот. Очекувањата се дека уште првиот ден ќе се соберат потребните 10.000 подписи за Силјановска и со победа на председателски избори ќе почне падот на Заев. Мицковски уште еднаш ги повтори. Сега проширените барања на опозицијата да учествува во гласањето за системските реформи и во процесот Жан Моне. Има еден начин, а тоа е да го подржи предлогот на опозицијата за нов јавен обвинител и вториот е да ги изведе пред лицето на правдата и да ја добијат заслужената правдина за сите недела оние лица кои што безмилосно, брутално ги полнеа кутиите за време на референдумот, каде што повторно ќе кажам, луѓе гласа за неверојатни 2,4 секунди и излезеноста беше 90%. Ја на вистина сум вчудоневиден како е можно до ден денешен, после неколку месеци, никој да не се охрабри да го постави ова прашање и на јавното обвинителство, и на министерката за правда или неправда, и на председателот на владата, деспотот Зоран Заев. СДСМ не прибира подписи. Туку допрва ќе бира кандидат. Се уште не е познато дали ќе имаат собствени самостоен или заеднички кандидат. Во фаза сме на консултации со другите коалициски партнери, но и надвор од коалицијата. Постои добра шанса да имаме заеднички кандидат со повеќе политички партии и кандидат кој што ќе биде пред се прифатен и прифатлив за поголем дел од граѓаните. Тоа е она што се обидуваме да го направиме сега и мислам дека сме на доста добар пат. Ке треба уште неколку дена за да се види кој точно од повеќето кандидати ќе го поддржиме за претседател. Според информации од местата каде се прибираат подписи, Амди Бајрам има собрано солиден број во местата во Чаир. Од друга страна, Филип Петровски пак се жали преку својот Facebook профил за обструкција, односно дека во некои градови не се покажувала листата на имињата за кои може да се даде подпис. Од врвот на ДИК вршеа теренски проверки и тврдеа дека засега се тече регуларно.